Зартан Груб ја проблематично што во некои приватни фирми биле вработени само македонци. Според првиот вице-премиер, тоа не било во духот на Охридскиот рамковен договор. Тој оди контра Заев, вели државната помош за етнички вработувања во приватниот сектор би била уставна мерка, бидејќи договорот потпишан во Охрид во 2002 година се залагал за еднаквост на сите граѓани на Македонија. Груби најави други начини на помош освен субвенции. Ако ги видите етничката застапеност во сите тие компании, па без малку би биле 100% представени само од македонската етничка заедница. Таму нема ниту роми, нема ниту турци, нема ниту бошњаци, нема ниту власи, ниту срби, па ниту албанци во некои од тие компании. И затоа велиме да имаме еднаков пристап. Дали тоа ќе биде преку субвенција, дали тоа ќе биде преку други форми на соработка со тие компании, посебно на пример, не знам, фаворизирање по превземање на нели соработка или аплицирање во државни фондови. Кога се етничките вработувања во прашање станува дилема, кога на работно место ќе се појават оние рамковни вработени кои не одат на работа, иако поранешниот министер за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски кажа дека за овој проблем брзо ќе има решение, Груби вели тешко ќе се решал до нова година, велејќи дека луѓето сакале да работат, но не ги примале во институциите. И тие луѓе сакаат да работат и сакаат нели сакаат да учествуваат во секојдневната работа на институциите, не е по нивна вина дека тие си седат дома, туку е комбинирано, значи некои од институциите не прифаќа, имаме одлука за 700 вработени по КПЕТ програмата да бидат систематизирани. Многу институции одбиваа да ги прифатат. Инаку на Илинденска, барем пред јавноста, ставовите се различни околу државната помош за вработување на малцинските заедници во приватниот сектор. Според Заев нема потреба од ваква мерка, додека пак дуе на ставот дека таа е дел од владината програма по која ќе мора да работи владата.